Следната недела, најверојатно четврток, францускиот предлог ќе биде ставен на разгледување на пленарна седница пред пратениците, брифираат собраниски извори за Алфа. Собранискиот спикер Талат Џафери нема најава кога би ја ставил оваа точка на дневен ред, но нашите информации велат дека прво ќе се оди на тоа да помине седницата за ребалансот на буџетот, која е закажана за во понеделник, а трае најмалку 5 дена. Потоа би се свикала посебна седница за разгледување на францускиот предлог. На редовната координација со пратеничките групи во понеделник Џафери ќе донел конечна одлука за свикување на седница, а поканет бил и вице-премиерот Бојан Маричик. Понеделник имаме координација на која ќе присуствува и владиниот представник и ќе разговараме, ќе се направи проценка, материјалот е дојден во собранието, но во понеделник треба да почне седницата за ребалансот на буџетот. На сајтот на Собрание нема конкретни детали што е доставено до собраниските служби, иако беше најавено дека целиот процес ќе бил транспарентен, објавена е само информацијата на владата за предлог преговарачката рамка срочна само на 3 страни и известувањето на Џафери до пратениците дека е пристигната владината информација, но не и сите документи како што беше ветено. Не само што го нема комплетот на сите документи, јасно е дека не е испратен ниту билатералниот протокол кој македонската влада го крие како најголема државна тајна. Без да донесе макар и мислење на владина седница, владата само ја проследи информацијата за преговарачката рамка до собранието. Власта одлучи наместо таа да носи одлука по ваквиот за Франција компромисен предлог, одговорноста да ја прифали врз парламентот кој треба да донесе заклучоци за тоа дали владата да го прифати или одбие предлогот.